Со две специјални награди и Гран При се здоби фолклорниот ансамбл Китка од село Истибања на Меѓународниот фолклорен фестивал Покрај Морава во градот Витана, Република Косово. На овој фестивал учество зедоа многу ансамбли од светските рамки, а македонската мелост беше најдоминантната за жири комисијата биде пресудна при извлекувањето на победниците. Покрај Гран При, останатите две награди се за најавтентична носија и за соодветна сценска изведба, истакна претседателот на ансамблот Стојко Митковски и додава дека со ова тие се горди на својот крај. Па фолклорниот ансамбл Китка од Истибања, Република Македонија, во сабота се вративме од еден прекрасен меѓународен цио фолклорен фестивал на кој што настапи ансамбли од три континенти. Тоа е фестивалот, името на фестивалот Покрај Морава се одржува во градот Витина во Република Косово. Помеѓу големата конкуренција, ние настапивме на три фестивалски вечери со различни програми и ги пленивме и стручното жири од неколку земји, меѓународно стручно жири и публиката со овации, со нен зборови од настапите, така што земавме три награди. Ја земавме наградата за најкомплетна, најоригинална, автентична народна носија, потоа наградата за комплетна сценска изведба и, што посебно сме горди, бевме прогласени за севкупен победник и освоивме Гран При наградата, големиот пехар. Ова за ансамблот означува многу, покрај дружба, забава и прошетка, за нив ова е и поттик за многу работа и за нови предизвици. Тоа е уште еден поттик за мене, а посебно за моите фолклористи, кои што навистина се среќни, горди и радосни, и толку се радуваа кога слушна претседателот на жирито кога објави кој ја добива главната награда и навистина тоа уште еден голем поттик за целиот ансамбл, не само за тие членови што беа на фестивалот, туку за целокупното членство, за и понатаму да трагаме, да истражуваме од фолклорот и она што други ансамбли што не го презентираат на сцените на светот, тоа ние да го презентираме невидено, автентично, оригинално, кој што никој друг досега не го е изведувал. Инаку, фестивалот траеше пет дена, каде што фолклорниот ансамбл настапи во три фестивалски вечери и на истиот настапија околу 25 уметници. На овој фестивал ансамблот настапи со три сценски постановки, како Истерување на чумата, Белење на платното и Ноќ спротив Ѓурѓовден.